Ако владата итно не седне на маса со нас и сериозно не ни помогне, свесно не остава да пропаднеме, алармираат од туристичко-гостителската индустрија која се соочува со сериозни загуби. Вела дека нема сектор кој не работи со загуби. Само во угостителскиот сектор загубите надминале 70% и менаџерите велат дека не знаат како ќе ги исплатат работниците. Ако владата остане глува на ова барање, односно на овој повик до владата да направи нешто повеќе за угостителите, тогаш може да сметаме дека владата намерно ја води угостителската индустрија како пропаст, се со цел да веројатно обезбеди профити за други гранки. Вака скроените мерки ги доведуваат во заблуда работодавачите, но секако и опстанокот на добар дел од секторите. Ако предложи игнорантскиот однос од страна на власта, собствениците велат дека ќе бидат приморани да стават клуч на врата и секако персоналот ќе остане на улица. Владата не треба, ниту министерот, битики и останатите министри и премиерот да размислуваат дали треба или не треба, него веднаш треба да пристапат кон свикување на седница и донесување на одлука за нова мерка со која што ќе ги поддржат и помогнат угостителите да опстанат во ситуацијата во која што се најдени поради последната одлука на владата и истовремено да овозможат посебна специјална мерка со која што угостителите ќе можат да ги покријат трошоците за вработените, доколку смета дека угостителската индустрија треба да постои да опстои во Македонија. Дека на најпогодените сектори итно им треба помош, алармира и стопанството. Од Сојузот на стопански комори вела дека со оглед на тоа што здравствено-економската криза трае предолго, економијата генерално бележи пат. Вела треба да им се помага на најпогодените сектори, се додека има рестриктивни мерки. Треба да се има во предвид дека мерките за поддршка треба да продолжат и потоа и да бидат трансформирани во мерки кои ќе поттикнат економски забрзан раст и развој. Сојузот веќе прибра податоци од своите членки за актуелните потреби, кои ќе бидат дел во новото барање за поддршка. Од владата вела дека остануваат посветени на економијата, без конкретно да кажат дали ќе има дополнителна финансиска помош на оние на кои во моментов им е и најпотребна. Главната цел е да фирмите бидат мотивирани да инвестират и да можат да разполагат број на работници, за тоа да бидат увеличени и имат поддршка и одржава. Претходно од владата рекоа дека во моментов не се размислува за помош на стопанството и граѓаните, иако тие со недели алармира дека едве обстојуваат на пазарот. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики рече дека барем засега нема да има седми поред пакет на економски мерки. Во меѓувреме угостителите, туристичките работници, менаџерите на трговските центри, вработените во обложувалниците, сите пред камерата на Алфа се пожалија дека прометот им бил драстично опаднат. Рекоа ако не добијат владина помош, ќе бидат принудени да им поделат откази на десетици илјади вработени. Инаку од почетокот на пандемијата досега 50.000 луѓе останале без работа, а бројот на невработени се искачил на дури 150.000.